Жителите на Карпош имаа можност да се информираат за својот работен стаж. Целта на оваа активност е граѓаните да го проверат стажот на осигурување, платите и другите податоци, а вработените од институциите подетално да им ги образложат фактите и правата на секој поединечно. Покрај граѓаните кои во голем број дојдоа да го проверат својот работен стаж. Значи, денес се наоѓаме на подрачјето на локалната единица на локалната самоуправа општина Карпош. Ова е наречен Ден за вас, односно ова е проект на владата на Република Македонија, Министерството за труд и социјална политика и секако Фондот за пензиско инвалидско осигурување на Република Македонија. Целта на овие отворени денови, кај што се издаваат листи за податоци за стаж и плати на осигуреникот, се со цел граѓаните да ја подобрат, значи, својата информираност и едукацијата во областа на правата пензиско инвалидско осигурување. Истото го направи и градоначалникот Јакимовски. Прво сакам да ја поздравам оваа акција. Еве, на пример, и мене ми недостасуваат во 2001 година ми недостасуваат отприлика 9 месеци, во 2003 година ми недостасуваат исто така десетина месеци. Во исто време недостасува стаж од 88 до 90 година, што значи дека секој граѓанин треба да си направи ваква проверка и додека има време да се интервенира, затоа што стопанскиот живот е доста динамичен, односно има фирми кои што се затвараат и потоа граѓаните нема да можат да си го остварат своето право, односно иако за нив е уплаќано придонеси за пензиско, инвалидско и здравствено осигурување, нема да може да им биде упишан стажот, затоа е добро што е можно поголемо, односно сите граѓани да си направат ваква проверка и додека има време, додека се во можност, додека постојат фирмите, да се среди прашањето со образци М4, за да кога ќе одат во пензија, еден ден кога ќе дојде да одат во пензија, да немаат години кои што ќе им бидат загубени. Овој проект започна да се реализира минатата година во сите општини во Република Македонија и поради големата заинтересираност, истиот ќе продолжи и наредните години.